Добар, дојдовте во моето ново видео. Денес ќе снимаме проектот што ви го кажав дека ќе го правам и ќе го снимам, тоа е со други автомобили, ама ќе биде поврзан само со BMW, са не знам колку души ќе сака да ги снимам, секако и нивните автомобили, ама првото видео ќе биде со мојата кола. По долго време немам снимено колата, многу работи имам сменето, така да уживате во видео, мислам дека вакви видеа ќе ви се допадне, секако дека ова како нов контент, ама едноставно нема повеќе идеи, едноставно, и нема повеќе кој на што да се насочиш и едноставно одлучив ова да го снимам, па дали ќе било или не, едноставно ми е гајле, веќе уморен сум од снимање и од све, пошто нема ништо да биде, едноставно така си снимам од хоби и од забава, ништо друго. Значи, еве, точно се не е измиена, се работи за BMW 6 2005 година, бензин, но што полошо ќе ви кажам, бензин плин, значи, еве, нови работи, што ги сменав браниците, ги сменав и шипките беа жолти, сега се зелени, тие решетките трите, сините, црвените, штедните. Значи, еве, за тоа што точно се работи, еве ги промените, ретровизорите сега така се сменати, може да видите, затемнати, вакви решетки има вклаено. Еве промените долу што се овие, се нови, но секако и ова задниот браник, пошто треба уште три цевки, со четири цевки, нека ми вика со две, ама пакетот ќе биде, не пакетот, туку сигурно ќе биде со четири. Спойлерот тука и тоа е тоа што можам да ви. А друга тема ќе ви кажам што многу души ќе го погодат ова и мислам дека ќе многу ќе има хејт, опс, се извинувам, е тоа што има плин и сега ќе ви кажам, баца така, што ми фаќа пола место во багажот заради тој пусти плин што го има клаено некој. Еве, видете колку простор одзема плинот. Е, рачунајте. Кај овде што се работи додатните што треба за колата. Е, може да видите дека ова е катастрофа, жими. Со ова под хитно треба да се избере. Кој го има клаено ова, све да му го. Тоа ќе кажам само. И внатре, значи, тој вола нешто што си има додатно, тоа е тоа, нема некоја опрема, али има многу стајно пачето, што за ништо не би ја дал. Исто и назад има како спална, значи голема, комотно, ова е фамилиарна кола и таква сакам и таква ќе биде и ќе ми остане што нема никаш да ја дам. А лошото е тоа што, демек, кога сум ја зел, демек, поубаво е со плин, вака така, покомотно ќе биде, демек, повеќе ќе врвиш километри, нема многу да ти троши, ама ќе останеш наместер на секои два месеци, ќе фрлаш по 1000 евра, две. Зависи од што дефект и мислам дека, опс, мислам дека многу дефекти ми има јавено од кога имам со плин и едноставно скроз ми се одмели и барам са чаре како да го извам, може и да троши, ете, да троши 15, 20, ама барам да настанам по мајстор, отколку да одам со плино и да си го берам гајлето. Тоа е тоа. Еве го моторот. За со шест клипа е. Е, друго, не можам да кажам, пошто не се разбира многу од колата и тоа можам да ви кажам, значи, нема гајле ни со мотор, се е чисто, се турено, и масло, антифриз, значи све е на место, да не фали ништо, и мал сервис, и голем сервис. Е направено и све, и може тоа да видите, така да, дека е зачувана и реално ретко да се најде. Толку да видам, ако ви се допадна видео, ако сакаш вакви нови видеа, сега за жал ако нема со BMW, ќе се снима може со некои други коли, ама сакам патично да биде со BMW, пошто имам BMW клуб Битола, само клавам од BMW, дали било од Битола, Скопје, зависи дали било од 2025-та или било 95-та, која била година, значи не ме интересира, мене, значи сакав да видам по можност во правец да терам само со коли од BMW, али за жал ако нема кандидати за снимање и за снимање коли, ќе мора да се бара друго чаре, али отом потом, тоа што тука. Мислам дека ви се допадна видео, ако сакате ваше мислење, нешто додаток за плюс видеа со коли поврзани, слободно пишете, ќе го прифатам како совет, а ние се гледаме во наредното видео.